почитувани гледачи, извештај од 11-тото коло на лото и најава за наредното 12-то коло. Изречените броеви за 11-тото коло се следните: 1, 14, 15, 26, 27, 31 и 33. Седумка нема за наредното коло, гарантиран джекпот од 7 милиони денари. Шестка има една. Трекниот добитник добива 147.478 денари. Четири. Петки 53 по 2365 денари и со 4 погодоци 1109 комбинации по 200 денари. За джокерот се извлечен следниот број: 436828. Шестка го джокерот нема за наредното коло, гарантиран джекпот од 600.000 денари. Петка нема за наредното коло, премијата изнесува над 55.000 денари. Четворки 3 по 6.091 денар. Тројки 30 по 609 денари. Со два погодоци 256 комбинации по 71 денар. И со еден погодок 2339 комбинации по 20 денар. Почитувано гледачи, за наредното 12-то коло седумката и десетото, што рековме, гарантирани 7 милиони денари, шестка на джокер 600.000 денари и петката на джокер на 55.000 денари. Тоа е се од Државна лотарија. Поздрав уште еднаш до сите ваши играчи и до слушање.